Дејан Митров од Македонија против Расул Шапиев, исто така Македонија, категорија 79 кг. Да, повелете Димкове. Дејан Митров имав да се пофала, имав можност среќа да работам, да го откриам Дејан Митров уште од мал и со него постигнавме високи резултати. Тој беше медалист од кадетско и европско и младинско европско првенство. Инаку медал има од ветеранските игри, еден од поуспешните наши борачи. Минатото првенство на државното за сеньори ја доби 16-та титула, државен првак се брои во еден од најмногу кои ги освоиле. Долго време се бори и по возрастен е. Настапува за репрезентацијата се уште. Меѓутоа, од другата страна го имаме натурализираниот Шапиев, кој исто така многу квалитетен борач и Дејан се бореше и се настапуваше во категорија до 62-66 кг, сега веќе настапува многу повисоко. И мислам дека тука имаме многу разлика во однос на тоа што беше. Меѓутоа, Дејан според мене е еден од така со Дејан Богданов, Данов Бобан, кој исто така имав можност да работам со нив како боричи кои постигнаа високи спортски резултати, исто така еден од подобрите боричи. И тоа е роден 87, значи некаде таму 36 години, доста возрастен и еден од борачите кои подолго време се задржа во репрезентацијата на новие години. Меѓутоа спортски живее, спортски тренира секој ден, работи. Што е многу важно, се разбира. Да. Без тоа и нема успех. Да. Гледате тука исто борбата пак е на раци. Таа активност. Значи, подсетиме само дека Митров е во сино, Шапиев црвено. Да нема забуна. 2-0 за Шапиев. Пишува и на дресовите, значи така, тие морат официјално кога наступуваат на меѓународни правенства да имат и да се познава, да се пишува и нивното име. Исто така, тоа се новитети. Дресовите се малку променети во однос на претходно што има само да речеме исклучиво црвена или сина боја. Сега гледате малку се шарене, меѓутоа долу на ноговицата мора да биде црвено или син. Да, гледате на долниот дел. И сега Шапиев има во знакот на македонското знаме, црвено-жолто. Така. Еден поен. Добро се држи Митров, меѓутоа и беше под закана за неактивна. Да. Еве тоа течи, за 5 секунди ќе изгуби уште еден поен. Значи 4-0 ќе биде. Еве, мислам дека треба да се 4-0. 4-0 за Шапиев. Расул Шапиев, кој на Европското првенство во Хрватска беше 11-ти во категоријата 74 кг. Таму на Европското првенство имавме силен настап и скоро сите борачи некако изгубија во последен момент. Немавме можеби ден, инаку има одлични борби. Значи сите тука некаде и Егоров мислам дека изгуби. Таква една изедначена борба 4-4 или 6-6 беше со предност на другиот. Значи нерешено. Да, нијанси кога решава, тогаш е многу, ајде ќе го наречеме тоа непријатно, може да превагне и во позитива и во негатива. 4-0 за Расул Шапиев во дуелот со Дејан Митров, во семакедонскиот дуел на македонскиот бисер, 47 издание, категорија 79 кг. Во вториот дел од финалните борби на македонскиот бисер во борење. Изненадување ли е што Шапиев има ваква предност? Не очекувано е можеби дека Шапиев ќе победи затоа што во претходните квалификации покажа интересни борби. Тоа е така доста квалитетен борач. Јас реков дека кај
кај Митров има еден хендикеп затоа што ги менуваше категориите. Значи се движи тука, имаше малку проблем. Тој од една можеби така пониска категорија се качи горе и што ги менува нештата секако во секој приодот, случај, пристапот, значи па и тој- противниците. Да, значи тие борачи тогаш во тоа време на таа возраст, на таа тежина поинаку се надпреварува. За разлика сега да речеме во погоните категории имаш сосем една друга динамика. Од тој аспект говорам, значи сега тој мора да се прилагоди, иако цел живот тактиката ја спроведувал на еден таков начин. Во долните категории се многу поеластични, кај што му беше него сериозна предност, меѓутоа веќе и возраста и тежината што ја се гледа дека веќе има направено маса и мислам дека тоа му е малце хендикеп. Во секој случај Шапиев е еден од поквалитетните борачи и јас во секој случај не оти Митров си е условно, нели, наш тукашти пјанец па и мој. Сепак мислам дека добро се држи спроти него. Така да и за поздравување и возраста што има и ова што го прави на овие години е за почит. И мислам дека е пример на пример како треба да се работи, како треба да се спортува и како треба да се живее. 5-0 предност за Шапиев во дуелот со Дејан Митров. И како одминува времето и интензитетот и иницијативите се по-слаби, да речам, затоа што колку и да изгледа на прв поглед борењето како спорт, такво како што е, сепак ова е исцрпувачки. Исцрпувачки е многу. Значи, ќе кажеме 2 пати по 3 минути, што значи тоа, меѓутоа, знаете, значи неверојатно е многу тешко борењето. И вика, можеби кажуваат дека една од методите каде што најмногу се развива силата, луѓето кога се борат и тука често пати се спотисуваат еден со друг и така добиват неверојатно многу сила. Ај се користат, еве стручно кажано, вие сте и професор по физичко воспитание, сите мускулни групи, што е исклучително важно практично во овој спорт, изискува многу. Па оно што го гледате како се и брзина, и спретност, да. Сила. Значи за да се биде борач мора да биде значи многу да има еластичност, значи да биде брз, да има сила, да. Значи координацијата е многу важна. Така да ние правиме вежби кои ја зголемуваат таа координација, таа еластичност, таа сила, брзината, значи нашите борачи стартно се многу брзи, треба да влезе да направи акција која ќе биде, значи наликува буквално на еден спринтер во стартот кога треба да направи. Значи тој чекор кога тој ќе го направи од друга страна. А дополнително имаш борач кој те стопира од друга страна. Во секој случај Дејан направи одлична борба, во втората рунда беше многу подобар, имаше и влез за нога, штета што не го реализира, изгуби само 1 поен. И јас му честитам на Дејан и на храброста и на борбеноста, на желбата и мислам дека младите борачи имат од кого да учат. Честитки за Расул Шапиев, 79 кг.